Покренатата постапка за укинување на техничката влада ги продолжи несогласувањата и по ова прашање помеѓу СДСМ, владата и ВМРО-ДПМН. На оваа тема денес во име на СДСМ се огласи Венко Филипчен из пресконференција. Вакви автократски манири не се дозволени и нема да прифатиме. Да потсетам, тој закон беше донесен за изборите во 2016 година. Но на барање на Христијан Мицковски, законот беше вратен во 2018 година и така важеше на нивно барање и за парламентарните избори во 2020 година. Според Филипче, власта мора овој закон да го повлече. Уште еднаш повторувам, власта овој закон мора да го повлече. Пржинската влада, која што е единствен гарант во оваа форма, во која што сега важи законот, за спроведување на фер и демократски избори. Од друга страна, од владата сметаат поинаку, а портпаролот Марија Митева изнесе дека укинувањето на техничката влада е широк граѓански демократски интерес. Навистина не можам да разберам како од една страна имаме изјави во кои што се вели дека имаме пораст на гласовите, тоа го кажува токму Венко вчера, Венко денеска вели дека е против укинување на техничката влада, за која што во минатото беа согласни дека истата треба да се укине. Ова е само уште еден политички незрел маневр и ценам дека постапувањето на ваков начин не носи ништо добро во интерес на граѓаните. Од денеска течниот нафтен газ плин е намален за 5 денари по литар, информира на прес портпаролот на владата Марија Митева. Од полнок, Макпетрол ја намали малопродажната цена на течен нафтен газ, односно плин, за 5 денари по литар, од 59 на 54 денари. Истовремено, во трговијата на големо е евидентирано намалување од 10 денари по килограм, што во пресметка значи приближно 5 денари по литар. На што резултира намалувањето на цената на овој енергенс? Туку е резултат на анализа која што е направена од страна на Државниот пазарен инспекторат и преку договор и превземена одговорност со страна на трговците доаѓаме до намалување на бруто маржите. Постигнавме согласност овие мерки да бидат намалени и да се задржат на тоа ниво и во народниот период. Да немаме осцилации кои што сега ќе ги имаме оваа недела кон намалување, а во следната би имале зголемување. За Митева ова не е изолиран чекор, туку системска реакција на пазарот која доаѓа како резултат на јасен институционален сигнал и координација. Оваа мерка дојде преку аргументирана анализа и институционално делување. Врз основа на детална анализа спроведена од Државниот пазарен инспекторат, беа детектирани просторите за корекција во ценовната структура, пошто следуваа разговори со трговците и постигнување на договор за намалување на бруто маржите. Крајно е неизвестно како македонските туристи во Грција, но и останатите земји членки во Европската Унија ќе поминат на границите во новата туристичка сезона. Дали ќе се соочат со нова бирократска процедура со воведниот систем кој на сила стапи од 10 април или пак некои земји ќе донесат одлука која ќе значи олеснување? На оваа тема министерот за транспорт и врски Александар Николовски не даде дециден одговор, напоменувајќи дека ова не е само техничко, туку и политичко прашање. Николовски изјави дека предвремени изјави би можеле повеќе да расипат отколку да направат. Ова покрај технички се и политички прашања. Во вакви прашања секогаш мене би била целта да ја завршиме работата, а не да од тоа правиме политика или маркетинг. Јас нема да го правам она што го прават колегите од соседните држави, затоа што на тој начин го уништуваат процесот. И ја веќе застанам тука. Предвидувајќи застои и несакано долги процедури, Угостителската комора на Македонија испрати барање до Министерството за туризам во Грција, летниот период биометриските проверки да се суспендираат. Дали туроператорите очекуваат помал интерес поради мерката на системот ЕС? Заинтересираноста кај луѓето за одмор е најнормално голем и сите очекуваме да Европската Унија направи некои промени. Тоа не е само случување со граничниот преминев зони или со граничните премини со Бугарија, тоа е проблем и со сите аеродромски терминали. Значи не е проблем само за македонските, српските, албанските, косовските и не знам босанските, црногорските граѓани, туку општо е проблем за сите граѓани кои што не се членки на Европска Унија.
Значи, постои интерес, уплати веќе за рани резервации се извршени, но за сега бавно оди поминувањето на границата, а тоа го осетивме за великденските празници. Системот е централен и автоматизиран IT систем на Европската Унија. Тој овозможува електронска евиденција на датум и место за влез и излез и обработка на биометриски податоци, но и зголемена безбедност и намалување на злоупотреби. Се подготвува законско решение за отворање на факултет за медицински сестри, акушерки и физиотерапевти, со цел унапредување на здравствениот систем и квалитетот на услугите за граѓаните. Сето ова за да се преслика треба некои нешта координирано да се усогласат за да можат сестрите да добијат модел во кој што ќе се во образованието ќе се остварат и како предавачи во овој момент и овој законот сега за високо образование не смее да го ускради тој модел на медицинските сестри кои што ќе треба во кариерниот развој да бидат они носители на образовните програми за здравствената нега, бидејќи во болниците сестрите работат здравствената нега. И треба конечно да се појават во високото образование како предавачи и тие да бидат носители во образовните програми во здравствените неги. Во оваа ситуација сега и до овој момент здравствените неги и сето она што е во образовните програми од тој дел не го предаваат докторите. Парадоксот е кога истите тие кои ќе се вратат у болниците не ви го признаваат образованието. Според предлогот, новиот факултет ќе функционира во рамки на Универзитетот во Битола, каде веќе постои висока стручна школа за медицински сестри, што представува солидна основа за понатамошен развој на оваа област. Од Министерството за образование очекуваат со отварањето на факултетот да се подобри здравствената грижа на населението и пред се да се сопре одливот на овој дефицитарен кадар во европските земји. Сметам, барем така кажуваат моите информации, дека да, дел од медицинските сестри, затоа што има огромна побарувачка во странство и затоа што одредени држави имаат огромен капацитет за апсорбција на оваа важна струка, тие да ја напуштаат државата. Но овој проект кој ние сега го правиме е токму во правец. Не само да добијат компетенции, туку и да се подкрене свеста, да ја сватат суштината на нивната исклучително значајна струка. Повторувам, исклучително значајна струка за помош на населението, но и за развој на нивната држава. Според последните податоци, во Македонија има околу 9200 медицински сестри, а недостасуваат најмалку уште 6000. Нов случај на врсничко насилство повторно ја вознемири јавноста во Сараево, откако на социјалните мрежи се појави видео на кој се гледа како малолетна девојка физички напаѓа своја врсничка, додека други присутни го снимаат целиот настан со мобилни телефони наместо да интервенираат. Според сведоштво на граѓанка која го доставила видеото до редакција на порталот Црна хроника, станува збор за 15 годишна девојка која била изложена на шлаканици и понижување. Дополнително загрижува фактот што снимката подоцна била објавена на Instagram стори, со што инцидентот добил уште поголема видливост и јавен одек. Надлежните институции се повикани итно да го испитаат случајот и да преземат соодветни мерки. Во Србија се најавува нов бран на зголемување на пензиите, при што според актуелните економски планови и проекции, пензионерите би можеле наредниот период да добијат значително повисоки примања со проценет вкупен раст кој би можел да достигне и околу 200 евра. Според најновите анализи и планови, просечната пензија во иднина би продолжила да расте во согласност со економските движења, растот на платите и инфлацијата. Овој тренд е дел од поширока стратегија за подобрување на животниот стандард на највозрастната популација. Проекциите покажуваат дека до 2030 година просечната пензија би можела да достигне 750 евра, додека просечните плати би се движеле и до 1700 евра, што би представувало значително зголемување на куповната моќ во државата. Турскиот парламент во среда навечер донесе закон со кој се забранува користење на социјалните медиуми од страна на лица под 15 години. Објави турската новинска агенција Анадолу. Лицата под 15 години нема да можат да отвораат профили на социјалните медиуми, а дигиталните платформи ќе бидат обврзани да имплементираат системи за проверка на возраста. Родителите ќе имаат алатки за контрола на времето поминато пред екран, а во итни случаи главните платформи на социјалните медиуми ќе мора да интервенираат во рок од 1 час од ширењето на штетна содржина. Законот стапува на сила 6 месеци по објавувањето во службениот весник.
Бугарските институции надлежни за заштита на животната средина дадоа зелено светло за изградба на новиот граничен премин меѓу Струмјани и Берово, познат како Клепало, со што се отвара патот за реализација на овој долго очекуван инфраструктурен проект. Одобрени се сите еколошки процедури, вклучително и изградбата на поврзната инфраструктура и патот кој ќе го поврзе Струмјани со границата кон Македонија. Според бугарските медиуми, избрана е така наречената опција 1 за трасата која предвидува пократок премин, помал обем на градежни активности и минимално влијание врз животната средина. Вкупната вредност изнесува околу 11 милиони евра со кофинансирање од двете држави. Со општина Штип управува неспособна и неодговорна власт предводена од коалицијата ДПМНЕ и ЗНАМ, изнесоа на пресуд СДСМ, обвинувајќи. Со ДПМНЕ на власт, сведоци сме на континуирана и срамна пракса на распродажба и давање под закуп на државна и општинска сопственост, без визија, без отчет и без грижа за јавниот интерес. Во изминатиот период беа продадени магацини на јавното предпријатие Стипион, како и деловни простории на јавното предпријатие ИСАР. Дополнително, Дино паркот беше даден под закуп на приватна фирма, кој е уште еден доказ за нетранспарентното и штетно работење на оваа власт. 50 млади учесници ќе презентираат индивидуални и заеднички бизнис проекти на меѓународната стартап академија која денеска започна во Штип, а чии организатори се Универзитетот Гоце Делчев и Американското Катче. Ова меѓународна стартап академија треба да има возможност на студентите да слушнат нови концепти за претприемништво и иновации, нови концепти за бизнис, меѓутоа во исто време преку една интерактивна дискусија, дебата да презентираат своји бизнис идеи и тие бизнис идеи со поддршка од менторите кои што се вклучени во рамки на оваа програма да може да ги трансферираат во реални бизниси. Академијата ќе обединува вкупно околу 50 на млади кои што во овие 3 дена ќе работат на развој на бизнис идеи, на еволуација на бизнис идеите и настигнување на вештини за презентирање на тие бизнис идеи пред стручна жири комисија. Учесниците се импресионирани од можноста за презентација на нивните идеи, но и дружењето. Многу сум среќна што сум дел од овој надпревар преценели за бизнис идеја и овде се пријавив и сум среќна што сум изберена во мојот тим, бидејќи овде можеме да стекнеме многу нови знаења за тоа како да основаме свој бизнис и како да развиеме нашата бизнис идеја. Многу ми е пријатно да сум тук в Штип. Чувствуваме се исклучително добре пријати. Благодаря за гостоприемството. Радвам се да бъда част од тази програма, да се запозная с нови хора. Бих искал да дам всичко од себе си, ако се налага да вршиме реално някаква работа. И сум тук да добия нови знания и да се запознае с хора. Универзитетот Гоце Делчев подготвува платформа за студентите кои освен модерни знаења ќе имаат можност да бидат обучени и за претприемачи и бизнис лидери. Скоро денес ќе ја промовира и Универзитетската стартап академија, односно Универзитетскиот стартап центар во кој што младите ќе имаат доминантно место и преку современи модели и концепти ќе можат да ги практицираат своите знаења и вештини, меѓутоа и да ги трансформираат своите бизнис идеи во реални стартап компании. Годинашнава стартап академија се одржува по втор пат, а разлика од мината годишната е тоа што годинава таа има меѓународен карактер. Во тек е Европската недела на имунизација, а во Штип неа ја спроведува здравствениот дом. Популаризацијата на оваа недела денес се одвиваше и на градскиот плоштад. Ова година е под мотото вакцините делуваат на сите генерации. Го одбравме градскиот плоштад во Штип како локација, бидејќи да бидеме поблиску до граѓаните, да се ги запознаеме за придобивките од вакцинација, да поделиме еве рекламен материјал, флаери. Имунизацијата е промоција на Светската здравствена организација и таа е услов за здравје на сите генерации. Самата имунизација е важна заради тоа што спречува смртоносни болести, како дифтерија, тетанус, спречува високо контагиозни болести, како морбили пертусис, штеди во здравствениот систем, ги намалува трошоците, има глобално влијание со глобална здравствена заштита.
Во последно време присутен е и скептицизам кон имунизацијата. Зошто? Се некои бојазности од родителите дека тоа ќе се наруши понатамошниот развој на детето од здравствени причини и така натаму. Немаме основен доказ за тоа, медицински доказ. Тоа е само совпаѓање на некои од симптомите со периодот кога се воведува вакцината по календарна имунизација. Штип е помеѓу градовите со најголем процент на имунизирани граѓани. Во здравствен дом Штип имаме над 90% покритие, висок процент на вакцинирани деца. Која е препораката до граѓаните во оваа прилика? Заштитете се себе си и сите околу вас, вакцинирајте се. Штипската библиотека Гоце Делчев денес го одбележа Светскиот ден на книгата и авторските права. Можеме да кажеме со гордост дека овој ден го прославува веќе 25 години со конкурс, распишува литературен конкурс, песна и краток расказ. И секоја година интересот е се поголем и поголем. Во период на силна дигитализација, колку се читаат книги на традиционален начин? Охрабрувачки е бројката, посебно затоа што нашата цел е со организирање на настани од културата и литературата, посебно активности од едукативни активности, промоции на книги. Целото тоа допринесува поголема активност на младите и интересот за книгата можам да кажам дека се уште го има. Колку брзо Штипската библиотека дигитално се трансформира и се доближува на сите генерации? Процесот на дигитализација е доста сложен процес. Можам да кажам дека ние веќе го направивме првиот чекор. Предходната година имаме реализирано проект од поддршка на Министерството за култура и туризам, каде што почневме да набавуваме дел од опремата која што е потребна за дигитализација на фондот. Па така на еден начин можам да кажам дека веќе го започнавме процесот на дигитализација. Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип располага со фонд од над 200.000 книги и засега посетеноста на библиотеката е задоволителна. Уписот на превачење за учебната 2026-2027 година во основното училиште Браќа Миладиновци во Пробиштип е започнат. Веќе објавивме оглас за прием на првачења за деца родени 2020 година, односно за деца до крајот на ова 2026 година кои наполниле 6 години, родителите се должни да ги доведат и да ги запишеме учениците во основно образование. Кои документи се потребни за запишување? Потребни документи за упис се потврда за примени вакцини задолжителни, потврда за офталматолошки преглед, потврда за стоматолошки преглед, извод од книгата на матични родени за децата и извод, односно лични карти од родителите и старателите за да утврдиме точната адреса на живење, бидејќи мора да се прилагодиме кон реонизацијата на упис на ученици во нашето училиште и во другото основно училиште Никола Карев. Колков број на запишани превачења се очекува оваа година? Година во година поради негативниот природен прираст и имиграцијата на нашето население кон странство и кон Скопје, мислам тоа е случај на ниво на цела држава, се случај на Скопје, имаме намалување на бројот на ученици, така да не очекуваме голем прилив на ученици, за жал. Да се надеваме дека наредните учебни години ќе биде позитивно во таа смисла. Од училиштето апелираат родителите на времено да ја завршат постапката за упис со цел успешен старт на новата учебна година. Отворен е традиционалниот саем на мед во Штип, кој секоја година предизвикува интерес и е предизвик за граѓаните од Штип, но и за пчелари од многу градови од регионот и пошироко. Со нас е Владко Шишковски од Прилеп. Господин Шишковски, дали прв пат учествувате? Не, учествуваме многу години. Уште порано, од кога се организираше овој саем. Освен мед, саемот нуди и други пчелни производи. Па сите пчелини производи. Матичен мед, полен, прополис, мед,
практично сите пчелини производели, се што ни произведува самата пчела. Актуелните цени се 600 денари е на медот, 1500 е килото полени. Производството на мед станува се посложено и поскапо, а пчеларите се соочуваат со многу проблеми. Најголем проблем прво од ние климатските промени, бидејќи знаеме сите дека со климатските промени најмногу осеќаат инсектите, односно пчелите. Друг голем проблем што го имаме ние со пчеларите е со фалсификатот мед, односно со фабрикуваниот мед, кој се повеќе и повеќе е застапен меѓу продавачите, односно на зелените пазари. Многу често има медови кои немаат етикета, кои не се декларирани, а се кажуваат како медови и така. Што барате од државата, од надлежните, од ресорното министерство? Она што луѓето најмногу ги интересира е цената на медот. Ја слушнавте пред малку, неговиот вкус, автентичност и гаранција дека е домашно производство со кое одат сите негови атрибути. Но не секогаш е така, бидејќи пропусти има безброј. Ризикот да се соочат со неквалитет имитација е огромен. Овој саем нуди гаранција дека медот е токму тој што го барате, односно што ви е потребен не само во исхраната, туку и за вашето здравје. Турскиот политичар Орхан Авџи стана вирално лице на социјалните мрежи откако неговата фотографија почна да циркулира по неговото назначување за лидер на партијата Хузур. Иако фокусот требаше да биде на неговиот политички успех, неговиот изглед сепак привлече поголемо внимание. Со необични мустаки, Авџи позираше со сериозен израз на лицето. Неговата објава предизвика низа реакции, особено на социјалната мрежа X. Утре времето претежно сончево. Температурите ќе се искачат до 21 степен. Ќе дува засилен ветар со брзина од околу 21 км на час. Влажноста на воздухот ќе биде 39%. Температурите по градови се следните: Штип 20 степени, Карбинци и Пробиштип со по 19, Чешиново, Блешево 20, Кочани 21 степен. Виница 19, Македонска Каменица 15, Делчево 19 и температурата во Пехчево и Берово до 17 степен. Во православниот календар, утре е ден на светиот свештеномаченик Антипа, епископ Пергамски во Азија. Во католичкиот Фидел Сигмаринген.